Во касарната Јане Сандански во Штип со воена свеченост, припадниците на Вториот механизиран пешадиски баталјон го одбележаа Денот на единицата, 17 септември. На денешен ден, пред 75 години, во село Митрашинци, Беровско, е формирана 14-та Македонско младинска народно-ослободителна ударна бригада Димитар Влахов. Веднаш по формирањето, бригадата го започнала својот борбен пат и на 18 септември 1944 добила задача во реонот на село Будинарци да го запре напредувањето на фашистичките сили кон Виница. Следната задача на бригадата била изведување на операција за ослободување на Кочани, а веднаш потоа го продолжила својот борбен пат по десната страна по течението на реката Брегалница, на правецот Кочани, Штип, Свети Николе. И со гордост може да заклучам дека Вториот механизиран пешадиски баталјон претставува главна тупаница, изразена во борбена сила на бригадата, каде се сконцентрирани најголемиот дел од борбените капацитети на бригадата.